На 3 километри од ово место е Косово, но не е нашиот северен сосед. Туку селото Косово во општина Македонски Брод со доста интересно име, кој ретко кој го знае. До него стигнавме со теренско возило, затоа што патот е многу лош. Освен по своето име, ова село е карактеристично што е едно од ретките планински села, каде се зголемува наталитетот. Скоро сите млади се во брак, имаат по 2 до 3 дечиња. Наталитетот започнал да се зголемува кога ергените од Косово си нашле невести од Албанија. Таков е случајот и со Боге Мицковски, кој сега има 3 деца. Вели овој пример треба да го следат и другите села. Им препорачуваме и ми е да одат и тие по Албанија, по другите држави да се оженат. Сакаат ли тие девојки од Албанија да дојдат тука? Сакаат девојките, тоа да појдат таму, може да се женат. Рената Карамфиловска тука дошла од Свети Николе и сега заедно со сопругот Дејан има 3 деца. Не ми смета тоа што сум дојдена в село. Поарно е в село да се живеат отколку в град. Може услови да се работи земјоделија, сточарство, све, а во градот нема ништо. Жителите на Косово велат дека децата се најголемото богатство. Среќата е прави тоа, потомството. И парите и све се печали, тали семејството мислам председа. Имате ли многу ергени тука? Па сега уште тројца ми остана, другите сите се женати. Ќе нарете ли невести? И па се надавам, мора се да се оженат и тие. Значи... Некои се плашат, некои така викаат немаат пари од Албанија да појдат. За добар брак проблем се парите? Не, за мене лично не. Поради зголемениот број на деца, општината после 20 години го рестартира и реновира училиштето. До сега децата учеле во друго село. Општината го помага зголемувањето на наталитетот и со други мерки. Па финансиска подршка им даваме за патувањата, за свадбите што ги прават со одлука на совет. Им ги финансираме и за нив фактички немаат никакви трошкови, се до доаѓањето на невестите во нивниот крај. Практично на ергените во Брод се им е платено. Останува само да си најдат невеста.